честито да му е со бел образ. Што треба да направи за граѓаните? Што треба да прави за граѓаните? Ние треба да правиме сами, а тој да ни се придружи нас. Ништо повеќе. И овие другите што беа порано, што направија? Ништо. Уште полошо. И овие. Нека пробаат и овие. Ако не овие, други ќе дојдат. Па, мислиме да одиме на подобро, ама сега ќе видиме. Зависи. Тие го најдоа државата празна, крадена, коруптирана, како? И сега ние одма сакаме? Немој така. Чекаме, све најубо чекаме. Прво да влеземе во Европска Унија, ето во НАТО, готово е речено. Уште во Европска и така држава да почне напред да терат. Некои имаат и сугестија до претседателот, велат дека треба да биде многу повеќе меѓу граѓаните, иако се свесни дека неговите ингеренции се доста ограничени. Секојдневно да контактира со граѓаните и од нив нешто да послушат. Граѓаните очекуваат и поголема кохабитација меѓу владата и претседателот. Идниот претседател треба да биде подобар од претходниот. Само да не биде како негов, да не биде кочничар, да не ги влечи назад работите. Верувам дека е паметен човек и да не ги прави грешките што ги правеа претходните наши претседатели. Коректор треба да биде и тој тоа го има во себе. Дека сме оптимисти, дека ќе си ги исполнит обврските.